Колку поддршката од семејството е значајна, но и меѓусебната соработка, особено во уметничко семејство, покажуваат браќата Виктор и Валентино Апостоловски. Досега јавноста имаше можност да ги запознае преку музиката и танцот, а сега за нашите гледачи споделија и делови од нивниот приватен живот, потеклото од музичко семејство, советите, но и критиките кои меѓусебно си ги споделуваат. Знаеш, кога има повеќе уметници дома, многу е атмосферата е поинаква. И сега многу често се случува и во различно расположение да се сите, и кога е уметник, например, кога се двајца уметници во прашање, кога се во различно расположение, тука е стварно театрално, мислам, многу интересно е. Така, си давате ли совети, меѓусебно си помагате? Па да, секако, дека бидејќи на двајцата нас ни се професиите на сцена, малку се разликуваат, но секако имаат и сличности и секогаш можеме да се надополниме во областите. Пример, јас која треба нешто да зборувам на сцена или да испевам, тој може да ме подучи, да ми помогне, а и обратно неговиот сценски настап да изгледа подобро, секогаш можам да му помогнам. Вие, како што споменав на почетокот, значи потекнувате од музичко семејство. Ајде да ги запознаеме нашите гледачи малку повеќе околу историјата. Почнува да речиме стеблото од дедо ми. Дедо ми е кларинетист, има 90 години. Луѓето го знаат како Тале Апостоловски, по старите, мислам, сите што имале, што се постари, што правеле свадба или што играле во некој од друштвата уметнички тука. Сите го знаат дедо ми. Татко ми е армоникаш, мајка ми супер пее, да. Мајка ми супер пее, баба ми супер игра. Како што веќе споменав, значи кај вас е доста весело. Како изгледа едно ваше заедничко дружење во семејството? Па секогаш е супер. Голема фамилија сме, поточно огромна фамилија. И секогаш сме расположени, супер, секогаш има музика, секогаш има забава, многу смеја, радост и така. Ние малку и пред интервјуто поразговаравме, значи, освен што си давате совети, се критизирате меѓусебно? Па да, тоа е како, тоа е добра критика, значи, не е навреда да речем, туку секогаш е позитивно. Секогаш со тоа се надополнуваме општо како личности пред се, а и како уметници. А што се случува најново кај теб? Дипломирав на Музичката академија во Скопје. А исто така го завршив и албумот. Јас дури не излези албумот, нема да видам сигурен колку песни има. Има 10 сигурно. Е сега, да, има 2-3 шо се уште се двоумам дали да ги ставам или не. Од проста причина што веќе 6-7 имаат излезено песни, сега за уште 3 треба да излезе албумот. Работам со двајца рапери од Лос Анджелес на албум заеднички. Нашите гледачи ги информиравме секако околу наградата која што неодамна ја доби. Какво беше чувството, значи ја очекуваше? Па искрено не ја очекував, не знаев дека тоа ќе се случи. Се пријавив на надпреварот пред се за искуство, бидејќи никогаш не сме имале во Македонија таков тип на надпревар од таков висок ранг, да речем. Тоа е интернационален фестивал, жирито е составено од најдобрите луѓе кои постојат моментално, поединци кои работат во областа на танцот. И секако бев многу пријатно изненаден, бев воодушевен од тоа дека мене ми избраја да бидам да победникот. Оно што нашите гледачи може би го знаат, а може би и не, меѓутоа ние сме тука секако да ги информираме, вие работите и со млади луѓе. Ајде да чепнеме малку топо. Држам часови во Скопје во Рисимкин истражувачкиот центар. Постојат групи, значи од најмала возраст, дури имаме групи за бебиња кои си по неколку месеци. Да, тоа е нова програма по холандски терк која работиме. И постојат групи од 2 до 4 години, од 4 до 8, од 8 до 13. И едноставно сме обкружени со млади креативци кои се надевам ќе успеат во животот. Така, со позитивна енергија. Во секој случај младите секогаш ја имаат, нели, сам спомени креативност и позитивна енергија. Виктор, колку се мотивирани младите околу музиката? Па, има доста мотивација, има доста заинтересираност. Јас предавам во едно ново школо во Скопје, ново приватно школо, кое ми е трето работно место до сега од таков тип. Школото се вика Music House.
Морам да кажам дека е многу по-оригинално, многу по-оригинален концепт има од другите школи. Мислам, минимум два пати годишно правиме концертчина, во кој правиме бенд од децата што се таму. Виктор, гледачите го знаат како првиот наш музички идол, но и многобројните музички номери. Тино периодов е актуелен со добивањето на наградата Златна пеперутка за најдобар кореограф на меѓународниот надпревар Танцлаб. На јубилејното 10-то издание на Танцфест, во нивниот живот се е поврзано со музиката, која ги прави секогаш позитивни, насмеани, полни со енергија.